да кажам дека со овој пример од Билски да поентира прекрасно на својот говор дека тој не сака по секоја цена да биде премиер во Македонија. Напротив, вчерашната дебата во Собранието и неговиот говор покажа дека тој по секоја цена сака да биде премиер и дека многу повеќе од љубовта кон татковината, државата и граѓаните, посилна е љубовта кон власта и се разбира кон парите кои што ги носи фотелијата на речи на премиер и фотелијата на речи министри во владата на Република Македонија. Поради вчерашните збиднувања во Собранието на Република Македонија, поради тоа што вчерашниот ден добивме разобличување докрај на вистинските мотиви и вистинската природа на нескинливата љубов, нескинливата врска помеѓу Билски и Ахмети, четирите политички партии сметат дека се чекор поблиску до формирање на задружена широка опозицијска формација во Република.